Заменик министерот за локална самоуправа Љупчо Пренџов денес во посета на источниот регион. При посетата на Делчево тој апелираше до бизнис заедницата активно да се вклучи во повикот од новата програма за прекугранична соработка со Република Бугарија. Она за што сме дојдени денес во Делчево е да поразговараме со градоначалникот за потенцијалните проекти кои што општината, јавните предпријатија, училиштата, невладините организации, бизнис секторот ги имаат или спремно или во фаза се на спремање за апликација за оваа прекугранична соработка со Република Бугарија, која што морам да скажам дека е исклучително ефикасна се покажа во претходниот програмски период, бидејќи имавме реализација некаде околу 90% од средствата. Конкретно општина Делчево во новиот програмски период од оваа програма планира да аплицира за нови 6 проекти, од кои повеќето од областа на енергетската ефикасност. Ние се надеваме дека со овие сигурни 6 проекти за кои што сега станува збор, можеби ќе имаме и 7. Се надеваме дека ќе добиеме добри проекти нови, кои што ќе бидат од многу големо значење за општина Делчево. Значи од сите овие повици што ги спомна заменик министерот, ќе аплицираме, се надеваме да добиеме од областа на енергетска ефикасност и за општина Делчево и за училиштата, така да тоа ќе биде од голем бенефит за нашите сограѓани. Општина Пекчево пак своите можности за искористување на средства од ИПА програмата ќе ги насочи кон реализација на проекти во руралните средини. Конкретно би сакале да аплицираме и би аплицирале до пристапни патишта до некои туристички локалитети, ќе аплицираме со регулација на реката Пекчевска река и тековно можеби со разните институции во општинава имаме направено една анализа на проекти околу реконструирање, реновирање на некои објекти во општината. Ова се средства од ИПА 2 програмата, која ще во вредност некаде околу 642 милиони евра, од кои што локална самоуправа за прекугранична соработка координира некаде околу 100 милиони евра. Сакам да информирам јавноста исто така и дека Република Македонија од оваа година влезе и во транснационалната програма за прекугранична соработка. Тука е вклучен и Кипар, така да очекуваме дополнителни средства. Инаку во рамки на овој повик на располагање се 7.240.469 евра за проекти во 3 области: заштита на животната средина и приспособување кон климатските промени, поттекнувањето на развојот на туризмот, културното и природното наследство, како и подобрување на конкурентноста, бизнис средината и развојот на мали и средни предпријатија, трговија и инвестиции.